Третата форумска сесија на форумот во заедницата Буџетски форум ќе се одржи на 16 ноември среда 2016 година во ресторанот Аква во Кочани со почеток во 18 часот. Општина Кочани во периодот од октомври заклучено со месец декември ќе го реализира проектот форуми во заедницата Буџетски форум со цел партиципативно и транспарентно изготвување на буџетот на општината за 2017 година заедно со граѓаните. Заклучено со месец декември ќе се одржат 5 форумски сесии на кои ќе се подготви предлог буџетот за 2017 година и истиот ќе се достави на усвојување на Советот на општината во месец декември. Целта на овој проект е да го зајакне граѓанското учество во процесот на одлучување на локално ниво, да се подобрат партнерствата помеѓу локалните субјекти и да се изнајдат поефикасни решенија за проблемите од интерес на целата заедница.